Фудбалерите на Осогово импарираа на гостите само во првите 45 минути, додека имаа сила во нозете. Осоговци успешно се справуваа со нападите на подобриот противник. Меѓутоа, хендикепот наречен кондиција, како последица на нередовните тренинзи и демотивираноста, им ја олеснија работата на гостите, кои лесно ги освоија трите бода на стадионот Никола Мантов во Кочани. Првиот гол за екипата на Мировци го постигна снаодливиот Корбашиев во 51-та минута, која начека под заспаната домашна одбрана. Истиот играч во 71-та минута зголеми на 2:0 и го постави конечниот резултат на овој неинтересен фудбалски надпревар. Инаку на стадионот Никола Мантов во Кочани се играше по невообичаено топло и спарно време, кое е како предвреме да ги исцрпи играчите, па тие тешко се движеа по теренот. Во такви услови, двете екипи прикажа игра под второ.